Каде се регионалните ковид центри кои власта ги вети? Прашаа денес на прес од ВМРО-ДПМНЕ. Уште на 29 јули, Советот на општина Штип донесе одлука за формирање на ваков центар. Меѓутоа, и тогаш знаевме, а и сега гледаме, дека таа одлука била залудна, затоа што власта нема абер од монтажна болница. И наместо да се фокусираат на доградба на долги години неизградената нова клиничка болница, тие ветуваа монтажна болница. Наместо да го формираат така наречениот монтажен регионален ковид центар, тие импровизираат инфективно во кожно одделение. Па така власта девет месеци се врти во круг, додека граѓаните бараат тест повеќе, место повеќе, кислород повеќе. На пресот на ВМРО-ДПМНЕ реагираа од клиничката болница во Штип. За доцнењето на монтажната болница веќе многу пати објаснивме. Го плашите народот, те немало кислород, те немало регулатори, те импровизиран оддел за кожно и така натаму. Прво, и да беше изградена новата болница, во неа немаше да се лекуваат инфективни болести, туку остануваат во сегашната зграда. Условите на инфективно и кожно воопшто не се импровизирани. Наместо 30 кревети колку што имаше на почетокот на кризата инфективно, сега имаме 65. До сега се лекувани повеќе од 600 пациенти. Треба да се засрамите што во вакви тешки мигови секојдневно одмагате. Стои во реакцијата.